Ако мислите дека вие сте лоши во својата работа, помислете на еден човек, Метју Нимиц. Нимиц, на работното место специјален пратеник за решавање на проблемот со името на Македонија, доаѓа во 1994 година и има само една работа, да го реши името. 24 години подоцна си ја нема завршено својата работа. Но не е сѐ така црно, барем за Нимиц. На повидок е решавање на спорот. Преговорите за името моментално се водат зад затворени врати поради познатиот страв на Балканците од промаја, а вчерашни новости дојдоа до можните предлози за името. Македонија на латиница, оптимално решение кое одговара на нашата страна, со оглед дека најголем дел од корисниците на социјалните мрежи пишуваат на латиница. Горна Македонија. Ова име е отфрлено од почеток од грчка страна, затоа што значи дека има и Долна Македонија. Нова Македонија. А што кога Македонија ќе слави 55 години? Ќе ја викаме Средновечна Македонија? Името одговара во оваа фаза кога Македонија е сѐ уште крцкалче, ама за подоцна не. Дополнително се отвара спор со името со весникот Нова Македонија.